Треба на просветата да има некоја реформа, али историјата кој историја секогаш треба да остане како посебен предмет. Поготово што моментов е исклучително незгоден. Не само тоа, меѓутоа не може да миксирате географија и историја. Подобро ќе биде за учениците од прво до осмо одделение. Грешен потез, бидејќи на тој начин нема да се учи на исти начин како до сега, него некои работи ќе се избришат. Историја треба да се изучува. Нормално како што е историјата. Не сум за тоа да се спои. Вистина е дека школството наше е преоптеретено. Не е како во Европа, како во светот. Тоа е факт. Ама да се стави заедно со друг предмет, мислам дека не е во ред. Па не знам, испаѓа дека навистина не знам што ќе учат децата. Прво зависи од програмата. Ќе се умешат у другите, географија, физика, хемија и така натаму. Мислам дека ќе се учи. Ипак нема да дозволат да нема историја. Не само историјата, цело школство беше подобро. Нашите наставници многу темелно пристапуваа кон предметот што го изучувавме. Навистина секој предмет имаше своја тежина и на времето тројката беше, ма денешна петка не можам да кажам дека е. Е, се учеше тогаш, друг ше беше историјата. Што знам јас дали подобро, ама се учеше. Важно, се учеше. Досега како се учеше беше извонредно добро. Оу, па ослободено е на 13 новемвар 43 година. Се сеќавам 13 ноември, нормално, 44 година. 1945 и датум 13 ноември. 13 ноември, ден на ослободување на Скопје. 13 ноември. Па, во која година? Е, 40 и, сега во моментов не можам да се сетам. Поправете ме.